Загрозениот сведок со кодно име Е1 преку камера во судницата препозна тројца од четворицата обвинети кои се наоѓаат на обвинителната клупа за случајот Монструм. Сведокот со заматен лик и изменет глас за прв пат пред јавноста раскажуваше дека неколку дена пред да се случи петкратното убиство на местото на настанот, гледал четири лица со црн голф тројка како доаѓаат на езерата. Тој рече дека на далечина од 30 сантиметри до 30 метри ги гледал Фейзија Зири, Агим Исмаиловиќ и Сами Лјута, кои денеска директно ги опи ше ги посочи во судница по барање на обвинителката Фатиме Фетај. Потенцираше дека со Сами Лјута имал и директна средба кога му побарал запалка за да запали цигара, опишувајќи го дека во тој момент Лјута имал црвена лузна на лицето. Исто така рече дека лицето со брада што го гледал не е во судницата. Опишувајќи ги нивните движења, тој рече дека четирите лица ги гледал како се шетаат надвор од возилото и зборуваат на телефон. Загрозениот сведок тврди дека ги видел и на местото на злосторството еден час пред убиствата. Истакна дека за настанот дознал од медиумите и само од морални причини се пријавил во полиција за да каже што знае. Одбраната смета дека загрозениот сведок е конфузен во одговорите и затоа се сомнева во вистинитоста на неговите искази. Повеќе сигурно дека овој загрозен сведок не зборува вистината. Воопшто и самото негово инволвирање, стадиумот на инволвирање во оваа постапка го кажува тоа, а пак радува исто така дека специјалната јавна обвиница своја на вистина сериозна и професионална присасува дури четворица специјални јавни обвинители со на вистина радува и дава оптимизам дека ќе се расуди до крај овој немил настан. Судиите и четворицата обвинители од СЈО го подучија сведокот кој повторно ќе сведочи во петок да не одговара ако смета дека не треба и да не ризикува да си го открие идентитетот. Во овој случај обвинети се шест лица, од кои двајца се во бегство. На нив им се суди по втор пат, откако Врховниот суд во декември лани ги укина пресудите и ги ослободи осудените од притвор. Обвинителката Фатиме Фетај на денешното рочиште побара да се почне со постапката за екстрадиција на двајцата обвинети кои се наоѓаат во Косово, а се недостапни за македонските власти. Но ова судијата Огнен Ставрев одговори дека веќе се почнати разговори со косовските власти за нивна екстрадиција.